kandidirate pak za predsjedatelja. Da li čekate potom što tu i postane potrošivanje na zakon? Gle, во самото прашање имаш грешка. Законот го носат, го гласат 55 души. Од тие 55 души, комплетната пратеничка група на СДСМ гласа за. Значи треба да ме прашаш дали очекувам подршка од СДСМ. Одлуката ќе биде донесена за околу 5 до 10 дена од сега. Благодарам.